Пет пациенти се враќаат од лекување од Белград. Тие утрово се испишани од Универзитетскиот клинички центар Србија, откако месец и половина се наоѓаа на болничко лекување по трагедијата во дискотеката во Кочани. Мирче, Евтимија, Александра, Ангела и Надица заедно со своите фамилии се враќаат во државата. Министерството за здравство информира дека денеска пет пациенти од повредените во трагедијата во Кочани ќе се вратат од лекување од клиничкиот центар во Србија, пошто согласно протоколот тројца ќе бидат под обсервација на клиниката за пулмологија и по еден пациент на клиниката за пластична хирургија и во хируршка клиника Свети Наум Охридски, стои во соопштението од Министерството за здравство. До крајот на неделата, според информациите, ќе бидат отпуштени уште двајца пациенти, а отпусти се планирани и за следната седмица. Во моментот во Универзитетската клиника во Белград на лекување остануваат уште осум пациенти. Претходно четири пациенти си заминаа на домашно лекување од вкупно 17-те кои беа хоспитализирани на Универзитетската клиника во Белград. Во текот на вчерашниот ден еден пациент се врати од лекување од Хрватска и се наоѓа под обсервација на клиниката за пластична хирургија, со што во странските медицински центри остануваат на лекување 38 пациенти. Во пожарот во дискотеката во Кочани починаа 62 лица, а близу 200 беа повредени.